Во Скопје во тек е саемот на книгата, на кој издавачките куќи од државава ги презентираат своите најнови изданија, а многу книги може да ги набавите и по пониски саемски цени. На саемот е нашиот Ланчо, кој ќе ни ја долови атмосферата од штандот на најголемата издавачка куќа во Македонија. Ланчо? Да, така е, студио, се наоѓаме на најголемиот штанд на саемот на книгата, каде што авторот ќе ги потпишува своите дела. Голем е бројот на луѓе кои што чекаат автограм. Меѓу попознатите дела на оваа издавачка куќа се класиците како „Преродба во 100 чекори“, „Отчет 1, 2, 3“, „Реално“ и други. После толку време се појавува најновиот бестселер, тоа е „Манифест“. Ќе се обидеме да дознаеме од присутните зошто се овде. Се извинувам. Да. Зошто сте овде? Па видете, јас спонтано се собрав овде, бидејќи добив знаење дека мојот омилен автор ќе ја потпишува неговата најнова книга, која што, нели, спонтано излезе во последен момент. Па се надевам, ете, дека конечно ќе добијам автограм од него. Одлично. Дали читате други автори? Извинете, морам да одам во вец. Добро. Да. И оваа година повторно не се појави познатиот издавач кој наместо во пишана форма преферира тоа да го направи на традиционален начин или, како што вели он, усно прераскажување. Инаку, како најконтраверзно дело на овој саем на книгата за оваа година е „Тиранската платформа“, која е дело на група автори, што е псевдоним на албанскиот сликар и писател Еди Рама. Студио? Фала ти, Ланчо. Уживај на саемот, а ние продолжуваме со „Вчерашни“.